Жителите од кочанската населба Стришани ја продолжуваат традицијата за заедничко одбележување на празникот посветен на Свети Архангел Михаил и по тој повод го организираат традиционалниот собор кај Стришанска чешма. Со молитва, славска погача и празнична трпеза му беше оддадена почит на светецот, кој граѓаните од овој дел на Кочани го сметаат за свој заштитник. Двајцата кумови на славата организираа богата трпеза, за која беше даден и Божји благослов. Да ги поздравам сите граѓани на општина Кочани за многу години Свети Архангел Михаил. Мене ми е посебно драго дека јас сум кумата, нели, за оваа година и дека сум поврзана, моето детство е врзано со раснењето, да кажам, на оваа чешма. Чест ми е што сум денес тука, чест ми е на овој убав празник, овој убав повод да собере толку убави луѓе, мои роднини, пријатели, мои комшии, да му посакам среќа и на идниот кум, нели, за следната година, да сме живи, здрави и долго, долго да ја негуваме традицијата за овој празник. Еден од најголемите верски празници во нашата христијанска вера, кој е символ за светлина и за правда. А овој христијански празник го празнуваме се со цел да ја одржиме добрината и да го одржиме заедништвото и добрината меѓу луѓето, а исто така има цел да ја продолжи традицијата и да го зајакне духот меѓу луѓето за заедништво. Сакам да ја честитам на сите овој христијански празник, на сите што го празнуваат како заштитник на својот дом и сите оние кои што имаат именден. Ви благодарам за посетата, среќна слава и за многу години. Обврската да биде кум на соборот за наредната година му припадна на Зоран Андонов, кој потекнува од стара стришанска фамилија. Голема желба ми е да бидам кум, да ја продолжам генерацијата на стари Кочанци, на стари Стришанчани. Желба ми е и наредните генерации исто ова да го продолжуваат, да го прават. Тоа е љубов, благослов од Бога. И ја мислам дека на овој начин ја исполнувам мојата душа. Па на еден начин можам да кажам со едно, да сте ми живи и здрави, Кочанчани, долги, долги години да си го прославуваме овој ден, нека ни е за многу години. Од православниот храм Свети Великомаченик Ѓорѓи од Кочани дадоа поддршка на традицијата на Стришанчани, а свештеник ја благослови славската погача и им ја раздели на присутните. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.